Денес во Северна Македонија се одржува првиот круг од локалните избори во 80 општини, вклучително и главниот град Скопје. Бирачките места се отворени од 7 часот наутро и ќе бидат затворени во 19 часот. Според избирачкиот список, право на глас имаат вкупно 1 832 415 граѓани. За град Скопје се поднесени 19 кандидатски листи за советници, а вкупно 855 кандидати се натпреваруваат за 45 советнички места. На граѓаните им се препорачува, пред да заминат на гласање, да го проверат своето избирачко место и времето на гласање, како и да испланираат навремено пристигнување за да избегнат можни гужви. За гласање е потребно да се понесе важечка лична карта или пасош. Воедно, задолжително е почитување на редот и мирот на избирачките места, како и целосна забрана за било каква форма на политичка пропаганда во и околу просторот за гласање. Преку денот се очекува зголемен сообраќај во делови од градовите, во близина на гласачките места, па граѓаните се повикуваат на дополнителна претпазливост и трпеливост.